dwaheid in dwa, de Guanaritama. Het in dwa, het in dwa. Dozvolejte mi, da se prestala. Jedin, dva, jedin, dva. Aby dosta sa z toho, jedin, dva. Dámy i gospoda, srštiteli sme si tebe. Аз се казвам академик Аспарух Докурчев и платих партиципација на тендера за същиот народ за вас. Тендер за име, вера и народ. Иска да искажа ставовите ми за македонскиот вопрос, господа и дами, да разреша тази состојби на безвремени идентитети и слични торжества. Абе, разбира се, че всичко е българско, бе, в тази земја по којато топчат сега, един, два, един, два. Като е написал еден наш голям поет, Николай Онкова Пцарово, својата песен, мисла, че ја знаете. Внимание, внимание, врша рецитација, един, два, да хвана ритам. Тази земја по којато топчат сега, един, два, един, два. Тази земја по којато топчат сега, три на нож, един под мишка, един, два, един, два. Тази земја по којато топчат сега, не се е родил на шинец кој не може да задоволи жена, един, два, един, два. Аби доста со това, един, два, треба што се за рецитација. Дами и господа, много се тревожа се с Македонија. Няма никакви македонци, бе, пафлагонци и пеонци. Поразително е да се откорнява един народ за кој све да разбира, че е същио. Абе, всичките се настървира да земат нашата хубава Македонија. Абе, не даме! Ве даваме нешто многу по-хубавичко. Хиляди паспорта и паспортички на вашите момиченца и момички. Един великолепен тираж с хубави корици, с златен повес. Абе, докторска дисертација даваме, грамота даваме на неграмотни хора. Един, два, един, два. Дами и господа, аз, академик Аспарух Докурчев, објавувам декрета за македонскиот вопрос. Молям ви да станете на краката си, да подсилиме торжествениот момент. Од денес няма да истича реката Вардар през Бялото море. Ами ще истича и ще протича през Чарното море. Малкуска ще ја завърнеме, бе! И со таа си состојание завинаги ще се разреши македонскиот вопрос. Един, два, един, два. Тра-ла-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Един, два, един, два. Отивам си, ами накратко. Ще се врна. Моите думи не се тра-ла-ла. Стани, седи, не знаете ништо. Историја, божественост, слава, гордост не ви дозволуваат да ја знаете. Имиња, светост, вашето свето минато и коски, ограбени гробови, македонските тумбини чкосани однесени по белиот свет, за да се прикажат како чужди. Имате ли срце и душа? Луѓе ли сте? Времето врви наназад, патувате наназад низ себе, низ македонскиот воз. Патувате низ себе за да се пронајдете каде сте и што сте и за каде одите. Велми и јамка и ништожност околу вас, и во вас, во душите ви, во душите ви. Боже, дај ми сила да ги убедам и да им дарувам љубов и верба за татковината. Македонскиот цар Филип II му се обраќа на собранието на македонците во Елшани. Почитувани мои македонци, ако сте заборавиле кој сте и што сте, ако се плашите,
ako ste slavi so duho, ako ste se zagubile vo nekakva magla i temnina, ako ne ste to što ste bile i što na vistina ste, ako nemate doblesen makedonski marš da ve povede, povedete vnatre vo vašata ramka, vo koja se obiduvat da ve napikat ili samite со срце и ум сакате да влезете во тоа рамката да се набиете. Или станете добри во немени, станете без страв, исполнете ги небото и земјата со славата на Бога. Дали е подготвена фалангата? Царската војска на Александра под оружје ли е? Разбудете се, браќа војни, заспани души на мојот народ. Не чека последната армакедонска битка по зададениот ред. Силите на ангелите, самиот создател, мртвата армакедонска војска и вие, македонци мои, против злосилието и силите на паднатиот ангел. Во огнено езеро ке ги напикаме како што бедните сакаат да не стават во рамка. Напред, напред, а после победата, Господ ја крене армакедонската војска на небесата. Станете добри, во немени, станете без страв, исполнете ги небото и земјата со славата на Бога. Армакедон, ести, станете мртви, да влезат живи. Удри, удри, истиштија тушава, грмни Боже, робио се ја тагава. Овие заборавиле кои се и што се, кеаничко саат, коските на мртвите прадедовци ги продадоа за евреници. Ме гони, ме дува егејскиот ветер. Дувај, Еолу, Бореу, брзо крил, дувај, оддувај не. Ако сме некаков лист или стебленце без корен, ќе не однесе историјата во невратка. Но еве сме сега и овде. Не ништат, не ништо суваат, не требат како животни штетници и повторно како феникс се креваме од пепелта, од македонското пеплиште. И се уште клетвата на склавиниите, на поделеността да се јадеме едни со други, за да докажеме кој е поголем, кој ќе го надвладее братот свој, кој ќе биде на друга го, кој? Не сакам да имам ништо со вас. Кои сте вие да ме славите? Кои сте вие да ми судите? Имате ли вие совест и душа? Имате ли срам и перде крвопици? Ке крмнам како Цеус, ке веровио сам со светиот Илии. Не ми требаат фестивали, симпозиуми, годишници. Јас, Христо Шишков, се откажувам од таквиот театар. Пак полудува егејскиот ветер. Ќе го тажиме Илин ден, што го испоканивте сношти. Првиот, вториот, третиот, Херонеја, Крушево, Свети Прохор Пчински, четвртиот, раскинување на рамковниот. Дувај ветру, не сме стебло без корен. Македонци сме, крепиме со милениуми на мајкава земја, иако дуваат ветровите. Европо! Европо! Уште колку македонска крв, рамки, делби и огради се потребни за да се наситиш. Земјо моја, распната на крстот на демократијата, ќе воскреснеш повторно да го спасиш тој безбожен свет, да го просветлиш. Кога фури ветрот, ако бевме стебло без корен, ќе не однесеше историјата во невратка. Но еве сме сега и овде. Се уште крепиме со силата на Светиот Дух. Напред. Ако ја спасиме Македонија, ќе го спасиме светот. Ако ја спасиме Македонија, ќе се спасите себе си, вашите деца и ќе го спасиме светот. Ајде сите заедно.
да го избереме единствениот победник Исуса Христа и да ја спасиме Македонија. Дај може. Чиже дам сам цело. Улитари кој ние чиже сам цело. Чаша. Тури ја сам ја сага. Во се берете во себе. Како столетен бор, возвишена мисла созрева. Човек цел век ќе биде век. Столетие на Бога и искушенија земји. Душа Божја родение би. Посребрена нитка слегува светиот дух, род дарувајки во земно тело се овоплотува. И борот, и блаженство, и љубов, велми се роди човек, и би човек, и остана човек, и искушенија натискаат, и безбожно време сничкосува себе зем, родот, духот, Македон, свет, да го слишна. Од една страна светиот дух и вербата во Бога, од друга не зна пошците исполнети со мраза, и вие, роде мој древе, избрани души просветлени, крстени со вода, со оган, со свет дух, со словото на Бога, крстени со религија на дарување. Им даривме се, сакаат да ви одземат се. Се молам за вас, јас, раб Божи, срцем и духом, и душою своју глаголав молитва. И велми ќе тргнам јас во чисто поле, под красен месец, под јасни звезди, под облаци што плива. Ќе застанам јас во чистото поле, со облаците ќе се облечам, со небесата ќе се покријам, на главата ќе го ставам јасното сонце, ќе се обгрнам со острите звезди да ме вардат од секакво зло, и ќе си останам тоа што сум бил, што сум сега и овде, сал со Бога, Господа Исуса Христа, Македонец, и во веки векови ќе си останам. Амин, Македонец, и во веки векови ќе си останам. Амин. Во секого од нас, во секого од вас спие по еден заспан ангел. Ајде, ајде да ги разбудиме ангелите и да останеме Христови и луѓе. Ајде да ги разбудиме ангелите, да останеме Македонци, Христови и Дуѓе. Ти празниколјупци, сите оние што ослават Илинден и Свети Илија. Ова што опроставите сега беше професорот на Драмскиот театар во Скопје, режисерот и директор на реномираниот театар Скарпиутека, кој 25 години во молитви Бога и молитви за Македонија, на секаде низ Македонија и онаму каде што има македонци во Беломорскиот, Заграничниот, Пиринскиот и другите македонски краеви. Да упатиме еден аплауз за тоа што ова, што го кажа сега, не беше бугарски јазик, туку беше на јазикот на бугарските фанатици, беше кралот Филип, беше Христо Шишков и беше Свети Наум Охридски. Сега, она што ќе опроследите, е заветот или делото на ангелите. Она што не поврзува со ангелите е секако верскиот карактер на ова манифестација, односно на ова слава што денеска ја слави секој елшанско семејство. Значи, ќе опроследите и вториот дел, во кој што уште десетина минути ќе слушаме вечни пораки од Библијата и вечни пораки за македонците и христијаните. Да го искористам овој момент, само да се навратиме во име на организаторот, дека она што предходно го слушавте, предходно го гледавте, беа првите што го започна овде оваа вечер, владите музичари Јашовски Мерак, за кои што бараме еден аплауз, и беа раскошните и убави наши елшанци, елшанки, момците и девојките од културно-медицинското друштво Филиграни, кои го разубавија и збогатија овој постат. Значи, да го искористаме уште на мирта, додека веќе го имаме за нас. Значи,
Уште еднаш Тихомир Стојановски, глумец, професионалец, професор на драмскиот театар во Скопје, професор на факултетот за драмски уметности, директор и режисер во сите представи. Овие работи што сега ги слушнавте беа сцени од неговите представи кои што 25 години, како што реков, ги глаголеше и молитвеше низ македонските краишта. Ве оставам уште 20 минути, вкусете театар, зашто ова е прв пат во Елшани вака реномирано. Поздрав, уживајте! Мир вам! Докеска сонував еден сон. Пред мене стоеше еден човек, македонец, кој ме молеше и ми велеше: дојди, дојди во Македонија и помогни ми. По тоа видение ние веднаш тргнавме за Македонија, зашто разбравме дека Господ не повикал таму да го шириме светото Евангелие. Ке се сведочи светото Евангелие по Матеја. Народот што седеше во мрак виде голема светлина. И на оние што седеа во место на сенка смртна им огреа светлина. Во тогаш почна Исус да проповеда и да говори: покајте се, покајте се, зашто се приближи Царството Небесно. И кога ја отвори устата своја, ги поучуваше и говореше: блажени се бедните по дух, зашто нивно е Царството Небесно. Блажени се оние што плачат, зашто ќе се утешат. Блажени се кротките, зашто тие ќе ја наследат земјата. Блажени се гладните и жедните за правда, зашто тие ќе се наситат. Блажени се чистите по срце, зашто тие ќе го видат Бога. Блажени се миротворците, зашто тие ќе се наречат синови Божи. Блажени се гонетите заради правда, зашто нивно е Царството Небесно. Блажени сте вие кога ќе ве гонат и прогонат и кога ќе говорат против вас секакви лажни зборови заради мене. Радувајте се и веселете се, зашто голема е вашата награда на небесата. Така ги гонеа и пророците што беа пред вас. Вие сте солта на земјата, но ако солта ја изгуби силата со што ќе се осоли, таа веќе за ништо не е, освен да се фрли надвор и изгази од луѓето. Вие сте светлината на светот. Не може да се сокрие град што се наоѓа на врх планина, ниту пак светило се пали и става под поклоп, туку на свекник, за да им свети на сите вкупи. Така треба да свети пред луѓето и вашата светлина, за да ги видат вашите добри дела и да го прослават вашиот Отец Небесен. Немојте да мислите дека дојдов да ги поништам законот или пророците. Не сум дошол да ги поништам, туку да ги исполнам. Зашто вистина ви велам, дори постојат небото и земјата, ниту една јота или црта од законот нема да се измени, додека не се исполни се. И така, оној што ќе наруши една од тие најмали законитости, најмал ќе се нарече во Царството Небесно. А оној што ќе ги исполни и поучи, тој голем, голем ќе се нарече во Царството Небесно. Зашто вистина ви велам, ако вашата праведност не ја надмине праведноста на книжниците и фарисеите, вие нема да влезете во Царството Небесно. Брате, брате, ако те соблазнува десното око, извади го и фрли го од себе. Зашто подобро да погине еден твој дел, отколку целото твое тело да биде фрлено во пекло. Ако те соблазнува десната рака, исечи ја и фрли ја од себе. Зашто подобро да погине еден твој дел, отколку целото твое тело да биде фрлено во пекло. Се слушнале дека е кажано: не колни се криво и заклетвите пред Господа, исполнувај ги. А јас пак ви велам, не колнете се воопшто. Ниту во небото ти тоа е престол Божји, ниту во земјата ти е подножје на нозете негови, ниту во Јерусалим оти е град на великиот цар. Не колни се ни во главата своја, зашто не можеш ниту едно влакно од косата своја да направиш бело или црно. Но зборот ваш да биде да, да, не, не, а се што е повеќе од тоа, од лукавиот. Се слушнале дека е кажано: око за око, зап за зап,
А јас пак ви велам, не противите му се на злото. Ако некој те утри по десниот образ, завртим го и другиот. Ако некој се суди со тебе за да ти ја земе кошулата,